Јас би сакал да започнам како што заврши министерот, со еден друг цитат, вели: „Само животот живеен за другите е вреден за живеење.“ Ја, заедно со вас, заедно со министерот, вицепремиерката, премиерот Заев, мојот лидер на партијата, заедно со сите лидери на партиите од владината коалиција, парламентарното мнозинство, припаѓаме на групата што го живеат овој живот и го искористуваме секој Божји ден за следните генерации. За Хера, за Јуна, Епир, моите деца, но и за Јана, Марко и Калин, на Никола, на вашите деца и на сите деца на нашите граѓани, кои што очекуваат од нас да донесеме правилна одлука. А правилна одлука е само кога ние им ја гарантираме нив иднината. Иднина им се гарантира само ако се дел од Европската Унија и во НАТО, а не ако останат во ќорсокакот кој што многу убаво ни го цитираше господинот Димитров претходно. Да се владее, значи да се направи избор. И потоа да се одлучува по тој избор. Ако не можеш да направиш избор, тоа значи дека всушност не умееш да владееш и не ти е местото тука каде што си и не умееш да владееш и ќе донесеш погрешен избор на крај. Ние го направивме заеднички нашиот избор. И нашиот избор е еден и единствен: заедничка, цела, суверена, Евроатлантска Република Македонија. Тоа е нашиот избор. Цела и неделива Република Македонија, партнер на Европската Унија, на сите вас, на Соединетите Американски Држави, на НАТО, на ОПСЕ. Да ве потсетам на неколку тешки одлуки од минатото, ќе ми дозволите. Референдумот за независност. Дали беше лесен? За сите нас се отцепувавме од една федерација. Дали беше лесна одлуката да се дозволи на армијата, на Југословенската народна армија, да си понесе сѐ од Република Македонија, само да ни опстои државата? Да истолерираме сѐ и сешто, само да се достигне независност на Република Македонија. Дали беше лесно во 2001 да се потпише Охридскиот рамковен договор? Дали беше лесно да се промени уставот согласно Охридскиот рамковен договор? За сите од нас, колегите во собранието, не беше ни тоа лесно.